Десно и на место, врцкај доле, малку горе, малку. Каменица сѐ е поатрактивна за посета од страна на луѓето од околните општини за време на фестивалот Каменичко културно лето. Втората вечер од манифестацијата беше во поинакво светло со настапот на најдобрите бендови од Македонија, IQ и Нокаут. Со музичките номери „Колку пати“, „Не заборава“ и „Позитивно“, ABC едноставно ја полудеа публиката. Навистина во Каменица сме пријатно изненадени, можевте и сами да видите како публиката изреагира, како реагираше. Многу добро не прими и навистина сме и многу благодарни, ние постоиме за неа. Како поминуваат годините, овој настан го подобрува својот квалитет на учесниците, но и на сценскиот изглед. Манифестацијата е супер. За Каменица многу убаво. Јас со внуците сум сека вечер тука. Чини ми се дека посетеност има, поготово во петок вечер. Јас веќе подолг период живеам во Скопје, меѓутоа кога доаѓам овде, особено за Богородица, интересно е што има интересни настани, доаѓаат гости од надвор и од Македонија, секако познати ѕвезди, меѓутоа веќе и ѕвезди што се многу познати во регионот, одржуваат концерти. Во рамките на Каменичко културно лето пред посетителите беше презентиран и првиот промонастан за музичкиот фестивал True Sound of Каменица 2016 година, финансиски поддржано од Министерство за култура, со што се забавуваа до доцните вечерни часови со електромузика во изведба на диџејот Оливер Петковски.